Премногу лошо го отворивме натпреварот. Направија разлика, беше тешко да се брка и бркавме, да кажам, целиот натпревар. Задоволен сум од карактерот кој што го покажа екипата. Задоволен сум од тоа како реагиравме од -6 до -1. Меѓутоа има доста работи кои што не се, да кажам, на нивото на Лига на шампиони. Во делот што е договорено пред натпреварот, а што ние. Добро, премногу мал период сме заедно, премногу мал период работиме некои работи. Знаете дека имавме голем број репрезентативци кои беа отсутни, имав доста кадровски проблеми со повредени играчи, некои работи кои ги спремавме не изгледаа така како што треба, меѓутоа треба да сме позитивни, треба да извлечеме поука од сето ова денес и да продолжиме со макотрпна работа да стигнеме до целта. Целта се знае, секогаш е највисок пласман на Перистев и во домашното првенство и во купот. Не сум незадоволен од играта, пред се во одбрана многу лошо изгледавме и многу безидејно изгледавме во нападот и тука беше главниот проблем. Треба да поработиме малку повеќе на нападот, ни треба време, меѓутоа време немаме, ќе мора тоа да оди многу брзо, што се вика воот. Така да, нормално дека недостатокот на силни натпревари после Европското првенство и делот на играчи кои што беа тука, кои што тренираа со екипата, си го прави своето. Јас сум оптимист, повторно ќе кажам, не сум незадоволен, пред се од карактерот, момците изгинаа на терен. Тоа денес не беше доволно, требаше многу повеќе пред се во нападот, така да уште еднаш им честитам на борбеноста и на карактерот и мислам дека сме на добар пат. We deserved the 2 points, no? I think that our first half, it was fantastic in defense, and Bergerud was amazing on the goal. I think that also in attack, we play really well. In the second half, I think that Pelister improved. We had more problems in attack. We had, like you said, too many technical mistakes. Probably the first match after the break of the Euro. So also both teams are playing for a lot of things, no? These 2 points were really, really important. It was like one final for Pelister, also for us, because our goal is to try to be as up as we can. And well, I think that in the second half it was one moment that they went to one goal only, but I think that it was the moment that we play better, and that's why I'm really happy for the performance of our players.